Јас чекам дека сепак ќе се појави. Тражам го. Гледам накај вратата, викам, сега ќе дојде од некаде. И уште не сакам да верувам и не верувам дека тоа се е случило. Многу недостасува. Многу, не се опишува. Јас само може да кажам, никој ни секунда да не осети нашата болка и нашата тежина што ја имаме ние како родители и сестра му како сестра. Таа загуба е незаменлива и нема дополна за тоа. Поголема казна нема од тоа, а најмалку ние како родители, а па за децата не станува збор дека се го заслужили тоа. Сите деца што настрагеа, а па не и Андреј како наше дете да го фалиме, пошто е наше, беше бескрајно добро, беспрекорно, чесно дете. Се сам се бореше и со школа, и со запослување на работа, и со сите планови што ги остваруваше, сам се бореше и толку беше цврст и дисциплиниран, одговорен, што ретко во ова време на брз живот, он беше толку присутен, толку стабилен. И ова за нас е неприфатливо и непомирливо и нема утеха за нас, пошто ние не сме допринесели како родители или па они како деца за ово што им се деси да го добијат како казна и да нив ги нема сега, а ние додека сме живи без оѓен да гореме за нив, пошто што требало некој да работи под некој норматив, под некои законски услови, што правил пропусти, што бил корумпиран, подмитуван, што неодговорно ја вршил својата работа, дојде до тај момент да право на живот одземаа на нашите деца. Тоа основно право во една демократска држава, да кажеме, да немаш ти право на живот друг да ти пресуди. Поголема, како да кажам, на еден начин страшнотија за нас родителите, поголемо убиство да имале од тоа, ние помен за своето дете да спремаме сега.